Над 190 лица до денес од источниот регион се во двонеделна самоизолација. Најголем број се во Штип, 51, по што следуваат Кочани и Делчево, каде по 33 лица се во здравствена неизвесност. Нашиот граничен премин Делчево се евидентирани 39 лица кои што се во самоизолација. Од тие 39 лица, 33 се во Делчево, така да сите институции, мислам, имаат евиденција, посебно полициските станици од општа надлежност, и кои што постојано вршат контрола над овие лица за нивната самоизолација. Веднаш по Кочани и Делчево најмногу самоизолирани има во Берово, каде е потврдена бројката од 24 лица. Најголем број се од земји од Западна Европа, пред се Германија, Италија и дел од другите западноевропски земји, кај што има, нели, одредени земји висок, одредени среден ризик или високоризични земји. Во Пехчево моменталната бројка е 10, но се очекува овој број да се зголеми. Околу 10. Оти имахме состанок со кризниот штаб и Берово и Пехчево и околу 10 беа, ама сега ќе има нови бројки, пошто сега има наплив на враќање од странство. Во останатите градови состојбата е следната: Пробиштип 18, Виница 14 и Македонска Каменица 10. До овој момент среќата е на страна на Зрновци, Чешиново, Облешево и Карбинци, каде изолирани нема. До денес немаме сознанија, ниту има официјално пријавено некое лице дека е во изолација, односно во карантин. Денес во 18 часот во сите населени места ќе започне со дезинфекција на улиците и јавно-прометните површини. Ова се бројки со кои располагаат општините и полицијата, но има и непријавени лица кои од различни причини одбиваат да бидат идентификувани како потенцијални носители на вирусот.